Бесплатната презентација на кандидатските листи и кандидатите за градоначалници на град Охрид денеска ја продолжуваме со Гоце Цветковски, представник на ТМРО, кандидат за градоначалник на Охрид, кој воедно ќе зборува и за концептот на советничката листа на оваа партија. Како представник на вашиот концепт, дали може малку да ни кажете што ќе им понудите на охридјани, каква програма и како ќе делувате? Прво, добро утро, охридјани. Па вака, нашиот план прво е враќање на Македонија во Охрид, така, пошто до сега, во овие минативе 30 години, прво ни почнаа со знамето, ни го зеда, па името, па сега пописот, евентуално ќе дојдат и по нашиот дом. Така да, наша прва одлука ќе биде ставање на ова знаме во предопштина, така? Да, види, ако може другите да веат знамења, виножито, вакви, такви знамења, можеме и ние да си го веме нашето знаме. Значи, се бориме за основните човекови права, македонски, за гарантирани во Обединети нации, така? Значи, имаме право да кажеме кои сме, шо сме и од кај сме, така? Без разлика шо го изгласа овај нелегалниот за преспански договор, така, тоа е кривично дело. Да знаете дека преспанскиот договор не е новата реалност, туку е кривично дело. Еден ден тие што го донесуваат тој противзаконски акт, кој е плод на политички профитери и наркомафијата во Македонија, ќе падне еден ден и тие луѓе ќе одговараат за тоа кривично дело, така? Е сега ние откако ќе донесеме Македонија во Охрид, ќе се фатиме со работа. Ќе прашате каква работа? Па приоритети, така? Ќе прашаме граѓаните, ова е мој телефонски број, значи да ми се јавите кога сакате, ова е мојот број, не се менува. Да ми кажете кои се приоритети, јас како служба на граѓаните, прв меѓу првите, од комунално, од водовод, од социјала, од сите аспекти што се потребни за охриѓани, ќе може да комуницирате со мене и да се решат тие проблеми според приоритетна листа. Кои се тие приоритети за кои ќе се залага вашата советничка листа доколку ја добиете до вербата од граѓаните? Така, така. Приоритетите кај нас, значи, има многу. Во Охрид има приоритети, да речеме, од колектор до урбана мафија, канализација, водовод, пат, здравство, социјала, спорт, ѓубре. Планираме да рециклираме сето ѓубре во Охрид, да нема поќе пластика. Значи, тоа не ја измислуваме ние топла вода од пластика да направиме продукт. Така, тоа е веќе познат метод на рециклирање. Така да планираме да го направиме Охрид еколошки чист град, енергетски ефикасен, да имаме она конечно еднаш базен, да имаме игралишта и све друго што треба за градов. Али за тоа да се случи, мора да имаме суверенитет. Ние имаме интегритет, а нема суверенитетот ни го зеда. Значи, вие кој ќе гласате, во случајов не гласате за моите против кандидати Константин и Кирил, гласате за Мицковски и за Заев. Пошто овие двајца се само експоненти, нивни маша овде во Охрид. Тие прат, кој што ќе им кажат овие од Скопје. За разлика од нив, јас сум независен, слободен, независам од никој и одлуките што ќе ги донесам се ваши. Ќе се јавите на мојов телефон, ќе ми кажете кој е проблемот. И така ќе го решиме во рамките на буџетот. Ако немаме пари во буџетот, ќе побараме пари од ИПАРТ. Знаете, во ИПАРТ со 20% ти дават и 80%, така да со наши 20% и нивни 80% имаме 100% да решиме било кој проблем на граѓаните. Така да мислам, ќе јас имам време за вас. Слободно, кога сакате ми јавите. И сега ја можете ми јавите, не е проблем. Како ќе делува советничката група, вашата опција во Советот конкретно, и како ќе комуницира со граѓаните? Ќе комуницираме вака, директна комуникација, значи, кој што спомнав со Бајлеу, имаме телефони, греот е да не комуницираме, да се криеме. Пример, овие други против кандидати, еднаш чим ги изгласате, поите се недостапни, да пишете и поплака, и жалба, и што сакате во општина, нема, кога црна дупка оди барањето ваше. За разлика од нив, јас сум достапен за вас нонстоп. Советничката група ќе функционира конструктивно. Значи, во интерес на она што е добро. Разбирате? Значи, се што е добро, без разлика од кој е предложено, дали од советник, дали од граѓанин, ќе биде поддржано од нас. Значи, може да станува збор за екологија. Екологијата е добра за сите.
не може да биде добро само за еден. Може да станува збор за било што да станува збор. Ако е добро, ние ќе бидеме конструктивни и ќе го поддржиме тој предлог. Дали се потребни реформи? Какви реформи? На локалната самоуправа и на јавните предпријатија кои се понези некако? Така, така. Дали се потребни реформи? Вау. Па види, со оглед на тоа што урбаната мафија кај нас е градоначалник, нашиот сегашен градоначалник очигледно самиот кажа нема храброст да се спротистави на урбана мафија, на советничката листа од ДПНа и Кирил, првите неколку души се директори на водовод, на автомото сојуз, така да таму гласате за директори. Кај мене луѓето на советничката листа се нормални луѓе што имаат допир со реалните проблеми на луѓево. Разбирате? Значи, овај против кандидатов Пецаков взема 2-3 илјади евра плата. Тој нема допир со реалноста наша, ние земаме 200-300 евра плата. Овај другиот кандидат му требаше на недела да види дека Галичица гори. Така да изгубиле тие осет со реалноста и реалните проблеми наши. Разбирате, нема тие проблем со 3000 евра, ако ние ще имаме со 2-300 евра плата да не купиме млеко или леп. А така да има потреба во локалната самоуправа и то каква за целосно расчистување на сета корупција, си од непотизам, за да се работи честно, демократски, во интерес на Охрид. Значи, да направим Охрид едно пристојно место за живење, без крадење, без урбана мафија, да важи законот за сите подеднакво. Сосем кратко, накусо, зошто охриѓани да гласаат за вас и за вашата советничка листа? Така. Прво да гласате за мене, затоа што јас лично, не некој друг, јас лично, ова Сонцево, ќе го обесам пред општина, ќе ја вратиме прво Македонија. После, откој ќе ја ставиме Македонија, пред општина и сета комуникација во Охрид ќе биде безсеверна, пошто тоа е кривично дело, кој што кажа предходно. После тоа ќе се фатиме за работа. Следат и другите градови ќе стават, се надевам, ќе прогласат Македонија повторно назад. Второ, јас работам за разлика од моите против кандидати за половина плата. Значи не знаев, јас на градоначалников му била 1000 евра плата. Јас му кажав, ќе работам за 500. Све што е над 500 евра, ќе го донирам секој први пред општина, значи на социјални случаи, на немашни лица, на сите оние што им треба да дојдат први пред општина, јас на сите ќе им дам пола од мојата плата. Секој први, тоа се по 500 евра, 4 години, 24.000 евра ќе имам донирано до крај на мојот мандат. Да гласате за тоа што ние не сме овие што ги гласате 30 години црно-белата слика. Значи, тие не донесоја нас довде до рапна екзистенција. Сега имате избор, третиот кандидат, јас, независен, што немам врска со овие предходно, да гласате за Македонија. Јас ќе ја вратам Македонија прво во Охрид, а после ќе почнеме со честна работа во интерес на сите граѓани, во интерес на одржлив развој во Охрид. Ви благодарам што извоевте време и што бевте дел од презентацијата на вашата опција и видувања во рамки на презентацијата на советничките групи и потенцијалните кандидати за идната локална самоуправа во град Охрид. Благодарам јас.